Почитувани сограѓани, драги гевгелијчани, 2018 година беше година на тешки одлуки, година на решавање битни прашања за иднината и година на подготовки. Трнлив и тежок е патот до успехот, но силно сме уверени дека вака мора да биде, за доброто на нашата земја, нашиот град и идните генерации. Во 2018 година поставивме добри темели и врз нив заеднички ќе ја градиме визијата за Република Македонија како членка на НАТО и Европската Унија и за европска, модерна и зелена Гевгелија. Пред нас се многу предизвици, но со чесна и посветена работа, секогаш отворено и транспарентно, заеднички ќе ги надминуваме предизвиците и ќе ги решаваме проблемите. Гевгелија ја трасира својата визија за одржлив економски и еколошки развој. Наша обврска е таа визија да ја оствариме. Во пресрет на новогодишните и божиќните празници, сакам да ви ја честитам новата 2019 година и Христовото раѓање Божиќ. Нека новата година биде исполнета со мир и хармонија, добро здравје и успеси на сите полиња. Нека оваа нова година биде и нова надеж за секој еден од нас. Нека овој нов почеток овозможи и наш личен нов почеток и нов начин на живот во кој доблестите ќе бидат наши главни карактеристики. Ви посакувам престојните празнични денови да ги поминете во пријатна атмосфера, исполнета со радост и топлина. Ви посакувам успешна и просперитетна, среќна нова 2019 година.